6:30 minuti, počutovani slušatelji, kaj s opreme ova prekrasna makedonska pesna, koja što imate možnost da sledite izminjati nekoliko minuti. Kako što i vi najavihme, denes naš i vaš gostin na makedonske korini, kini bide gospodin Jani Bojađi, režiser na filmot Ruganje so Hristo. Чесни е да ви кажеме дека господинот Бојаджи веќе го имаме на линија и му велиме господине Бојаджи, добро ви вечер и ви благодариме што ја прифативте нашата понуда за учество на Македонски корени. Добро вечер на вас, на вашите слушатели и мене ми е драго, чесни е што можам разговарам вечерно со вас и се разбира да размениме енергија и емоции со вашите слушатели. Токму така, ние денес планиравме да направиме еден видеолинк, ми тоа ето не успеавме, можеби во друга прилика. На самиот почеток дозволете да ви честитаме за прекрасната изработка на филмот, но и за освоената награда за иновативност на филмскиот фестивал во Монтреал. Ви благодарам многу, на вистина, на ми значи и ново што го зборувате и вие на вечерва, но и огромен дел, ајде да кажем малку и професионална јавност, како вас, нели, но и обични гледачи, нели, кои сепак знаат емоциите да ги, нели, да ги искажат на свој вообичаен, обичен јазик, кој е исто така многу важно, нели, за еден уметник, да види како неговото дело комуницира со неговата публика. Господине Бојаджи, кога го договаравме ова наше интервју за денес, ние ви кажаме дека интервјуто и емисиите на Македонски корени одат секогаш во живо, така и ова интервју во овие моменти оди во живо, не само овде во Сиднеј, туку и секаде во светот каде што имаат можност да не следат преку радио Туардиџај и преку социјалната мрежа Facebook. Сега за слушателите на Македонски корени и за сите оние кои не следат преку социјалната мрежа Facebook, да им објасниме, односно вие да им објасните за каква иновативност станува збор, за каква награда станува збор. Па, не се работи за награда која се доделува како специјално признание за новости, новитети, за нови идеи, за нови технологии, особено за нов начин на раскажување во филмската индустрија, во кинематографијата. Затоа што филмот, освен што индустрија, на филмот сепак е уметност, кој има собствен јазик, така наречен филмски јазик, и ова награда се доделува за иновации, за новости во филмскиот јазик. И мене ми е многу драго што нашиот филм беше препознат како иновативен, затоа што и навистина е таков. Ова е малку една специфична приказна која е раскажана низ 4 моделни приказни, кои се однесуваат на 4 главни ликови во филмот и кои приказни се одвиваат паралелно, сите 4 заедно, се вкрстуваат, се разминуваат, за на крајот на филмот да се сретнат повторно во една иста точка и да го видиме конечниот распит на филмот. Стручната јавност на реномираниот Монтреалски филмски фестивал ја препозна нашата работа и реши да не награди, затоа што пак и на вистина се потрудивме и многу ни значеше да раскажеме сепак една приказна, но на малку по-невеобичаен начин. Господине Бојаджи, од филмот се гледа, бидејќи ние сношнијавме можност да го видиме, дека го опфаќате периодот од 48-та и од 2001-та година. Но за оние кои се уште не го имаат гледано, но и за оние кои го гледаа филмот, ама се уште не им е јасно за што станува збор, дали сакате сега во овие моменти да им објасните која, односно, кои теми разработувате во филмот? Што е тоа што ве наведе да се одлучите за овие теми или случаи и која е пораката што ја испраќате преку овој филм, но која е и поуката од овој филм? Опростете вака неколку прашања за да ви даведеме можност за да можете да без прекин да му објасните на нашите слушатели. Да. Па, овој филм, некој кажа, има комплексна приказна, но од една страна, на друга страна приказната е што е едноставно. Имено Александар Филипополос, познат успешен новинар во Париз, во Франција, кој потекнува од Егејска Македонија, од Грција. Во времењата кога неговиот личен живот е на раскрсница, се разведува од сопругата му, се распаѓа семејството, но неговиот приватен живот е
така во една прилично непријатна ситуација, затоа што има криза со издаваштвото, особено со печатените медиуми на секаде во Европа, а така и во Франција. Во тие тешки денови доаѓа едно писмо од неговиот прв брат Учедвани, од неговото родно село Герман, во Егејска Македонија, во Грција, дека неговиот татко Лазар починал во Скопје, во Македонија. И му се превртува животот наопаку, затоа што тој не знаел до тој момент, дека не знаел дека тој дека неговиот татко воопште жив и дека починал во Македонија. И започнено патување од Париз преку Атина до Преспа во Северна Грција, во Егејска Македонија, до Скопје, до Македонија и назад, патување кое Александар ќе го направи со цел да открие вистината за тоа кој прочен бил неговиот татко. Се враќа во нас во Грција и таму е убиен и раскнат на еден билборд. Ето тоа е на кратко сижето за нашиот фан. Господине, да поверете, не одговоривте на другите прашања. Да, бе неколку прашања, па извинете, заборев, но е сега не се сетим. Значи, на другиот дел од филмот раскажува за настани од 2001 година, а тоа е така наречениот воен конфликт, граѓанската војна во Македонија, на кога се судија на една страна албански терористи, другата страна македонска држава, полицијата и војската. И филмот раскажува три настани кои се документални настани, кои сите ги знаеме се случиле. Тоа е убиството на Ванчо Карамфиловски, млад човек кој играше баскет, кошарка во дворот пред неговата зграда, беше убиен од снајперист на Мучека. Потом тој е случајот така наречените мавровски работници и една операција на така наречена битката кај Радуша. И тоа се тие настани кои се направени со цел да спротистават неколку основни идеи, тоа е дека секое насилство раѓа ново насилство. Ето тоа е накратко. Господине Бојаджи, од филмот се гледа дека го фаќате периодот, рековме, од 48 до 2001 година, а во филмот забележавме дека имате и глумци и од други држави, но исто така забележавме дека и во вашиот тим имате странци. Дали ова е пракса, понова пракса на другите режисери и која е придобивката на ваквиот приход? Во Македонија не се практикува такви работи од лукративни причини, затоа што или ако вие поканите актери од САСОК и треба да ги платите тие актери, не можете парите да ги потрошите за себе си или за некакви други работи. Значи, нашиот филм е работен со цел да обедини многу енергии, затоа нашиот филм има 8 актери во Македонија, најмини. Македонија игра филмот Владо Јовановски, Метро Јовановски, Јоана Поповска и други актери, Лјупчо Тодоровски и други актери. Ние имаме актери од Грција и тоа многу еминентни актери, познати и филмски, и телевизиски, и театарски звезди во Грција. Виж така имаме актери од Франција, актери од Албанија, актери од Словенија, но и техничка екипа која е составена од техничари од Македонија, од Грција, од Франција, од Албанија, од Бугарија, од Хрватска, од Словенија и така натаму, и така натаму. Ние го направивме сето тоа прво за да го подигнеме нивото на филмот, како продукција, а второ тоа да овозможи на филмот да зборува за нас, наместо ние, за самите себе си. Знаете, тие актери во Грција го бранат филмот како да е нивен, и тоа се случува во Грција. Тие актери во Франција го бранат и промовират филмот како да е нивен, тоа се случува во Франција. Исто се работи и за актери од Словенија, и од Албанија, од Хрватска и така натаму. И се тоа ние го направивме со цел прво филмот да има продукцијска вредност, а потоа сите тие учесници да можат нашата македонската историја полесно да ја пренесат во своите земји. Господине Бојаджи, пошироката јавност е запозната со забраната на прикажувањето на овој филм во Македонија, а побарање на Министерството за култура помогната од наметнатиот премиер Зоран Заев. Кое беше нивното објаснување за забрани овој филм? Тие нема логично објаснување, затоа што логиката се, нели, кај нив се, нели, како да кажам, се коси со здравиот разум. И именно заради
немањето, никакво објаснување, ќе изгубија судски процес. Нели, тие поднесува тужба против нас, забрана на филмот, мене ме обвинија за говор на омраза, а не се појавија на судско рочиште. Че тоа зборува дека тоа се луѓе кои не користат аргументи за убедување, туку тие користат аргументи на сила. Тоа не се луѓе кои се демократи, па сега не имат потреба тоа некому да докажат нешто со аргументи, дали е во право или не. Не, тоа се за жал фашисти кои се користат само со сила. Така да, нивниот единствен аргумент од првиот ден до ден денешен е силата, дека тие се власт, дека тие имаат полиција, војска, судови, обвинителства, тајни служби, или? И дека тоа се нивните аргументи, тие се луѓе кои се служат со такви средства, со средствата на силата, а не со демократијата и со средствата на демократијата. Вие во тоа време остро реагиравте на оваа нивна одлука и побаравте помош од медиумите да застанат во одбрана на филмот «Рување со Христос», како и право на слободно изразување. Дали ве послушаа медиумите и дали ја добивте побараната поддршка? Од некои медиуми да, од некои не. Не ви знаеме од кои да, од кои не. Знаеме дека во Македонија во момент имаме еден исклучително контролиран, не само медиумски, туку и јавен простор. Ние сме сведоци, вие тука, вашите слушатели, нели, иако се во Австралија, тие се знам дека будни следат, се што се случува во Македонија, тие знаат дека интелектуалци, професори, уметници, се викаат на суд, во полиција, што е уште по-страшно, за објавен статус на Фейсбук. Така да, во Македонија, во момент, имаме една параполитиска държава, која владее со страф, тука не имала никаква дилема. Така да, од некои медиуми јас добивам се уште подршка, тоа се многу мал број на слободни медиуми, додека мејнстрим медиумите, кои тие ги контролират и кои се под контрола на власта, молчат, или? Затоа што не се до толку глупави да бранат нешто што е неодбранливо, но тие молчат. Но знаеме што значи молчење. Молчењето значи подршка, дека тие ја поддржуваат владата. Вие веќе неколку недели представувате меѓу македонците овде во Австралија, филмот е прикажан во неколку градови. Какви се вашите впечатоци, како го прифатија филмот и која е реакцијата на публиката, но и критиката, било тоа да е позитивна или негативна? Па, јас лично многу пати кажав како се чувствам, сакам уште еднаш да повторам за вашите гледачи, се чувствам некако од дома, од Македонија да сум дошол во странска земја, во Австралија, не бидејќи за мене ова е странство, току напротив, моето чувство е како од странство да сум дојден дома. Дека чувството ми е како после многу, многу години на некакво странствување да сум се вратил дома меѓу моите, меѓу своите. Така да, ова е моето чувство и бескрајно сум благодарен на македонците во Австралија за нивото гостопринство, за тоа што освен вратите, тие ги отворени срцата и душите, така да, бескрајно сум среќен за тоа. А критиката е за сеќе главно позитивна во секој смисла. Ако информациите кои што ги имаме се точни, говорат дека вие веќе неколку недели се наоѓате овде во Австралија, а дојдовте од Македонија пред исто толку недели. Вие сега, кога ќе се вратите во Македонија, ќе се вратите во друга, туѓа, нова и непозната држава, така наречена Северна Македонија. Дали можете да ни ги опишете вашето чувство и покрај тоа што мисловното чувство може би ќе се разликува од она вистинското? Сега видите, како ви кажа, јас ќе се вратам дома во Македонија, а тие може да ја нарекуваат како сакат, но најверојатно е дека нивната и мојата, односно нивната и нашата татковина не цистата земја, дека тие не зборуваат за земјата за која ние мислиме, дека треба да се зборува. Така да, мене тоа ме вознемирува исклучително. Ме прави, како да кажам, да бидам радикален, да барам некакви решенија во однос на тоа. Но мислам дека во овој момент, како се вика, на сите нас не треба на здрав разум, ум, трпение и, како да кажам,
да не кукулелекаме, затоа што со кукулеле и овмори мале се уште никој во животот не решил ниту еден проблем, а нема и ние да решиме. Затоа треба главите горе, ум, разум, полека чекор по чекор ќе се разрешат сите работи, затоа што тоа што е од Бога дадено не може никој да го земе. Неколку ваши колеги режисери ќе ве навратам сега во друга тема поврзана со ова. Дали ќе сакате да одговорите или не, од вас зависи. Реков, неколку ваши колеги режисери направија огромни пари од снимање на кратки спотови за Македонија. Но, за жал, тие, таквите, застана рамо до рамо со премиерот Зоран Заев во одбрана од луката на неговата влада да го сменат нашето име на државата Македонија во Северна Македонија, спротивна од волјата на мнозинството македонци. Како е вашиот став по ова прашање? Мислам и на промената на името, но и секако односот на делот вашите колеги режисери. Па, секој во животот ќе си избере како ќе се однесува и како ќе биде неговото поведение. Знам дека оној човек кој бил клиент на еден човек, многу лесно ќе биде клиент на некој друг човек. Ако некој уметник бил клиент кај некој политичар за еди колку си пари, тој човек веднаш ќе биде клиент кај друг политичар за малку повеќе пари. Јас во животот го сочувам собственото и човечко, но и уметничко достоинство да не бидам клиент никому. И тоа ме овозможи, кога бев остро нападнат, да можам да се бранам, затоа што честноста, верувајте ми, има цена. И таа цена секогаш е, може би, како да кажам, скапа за плакење, но духовното што човек ќе го добие од честноста, нема цена и воопшто вашите слушатели да не се мислат дали треба да бидат во животот честни или не. Да, се разбира, честноста вреди, иако не носи пари, ама во животот не се врска со пари. Господине Бојаджи, едно прашање кое што може би не треба и да го поставам, затоа што може би нема и ни смисла за поставување на вакво прашање, но сепак сакам да го поставам. Доколку Македонија на вистина остане онака каква што тие сакаат, ја и го сменат името и покрај тоа што надежта наша е, тоа нема да им успее, меѓутоа ето тие го тераат вака, и бидејќи ова случување беа случки во 2001 во државата Македонија, а сега ќе имаме нова држава, држава Северна Македонија. Дали може би вие размислувате, вие сега и покрај тоа, ако тие ви речат сега, вие можете да го прикажувате филмот, дали постои некаква си ига во вас да речете дека јас сега ова не го прикажувам, сега јас ќе го бойкотирам и не сакам да го прикажам филмот на Северно Македонци? Знаете што, јас не на Северно Македонци, на тие луѓе такви какви што се, такви какви што ги знаеме, не сакам да имам ништо со нив. Мислам, јас напишав јавно дека јас нити имам намера да простувам, нити да заборавам. Немам намера нити некому да простувам, нити да заборавам никому ништо. Но мислам дека една работа не сакам да заборавам. Филмот треба да го видат граѓаните на Македонија. Македонскиот народ, македонци треба да видат филмот. Затоа што тие кои нас не сакаат, нема да го видат филмот. Ние некако сика, тоа ваков филм, нели, да ги натераме да гледат тоа исто како сол во очи да им истураме. Нема никош да го прифатат тие. Тоа го знаеме. Така да, ако имам некаква дилема, дилемата ми е само тоа, дали треба да направам се за македонскиот народ да го види филмот и да види една вистина. Ете, тоа ми е само дилемата. Нема никаква дилема. Господин Бојаджи, ова е ваш првенец филм, ако не се лажам? Така е, да. Ова е прв долгометражни филм. Дали сакате да ни откриете кои се вашите идни планови сега? Работам на едно сценарио кој е типично емигрантско и кој се случува во Македонија и во Австралија и зборува за емигрантски живот на две генерации македонски емигранти, на еден емигрант татко и за еден емигрант син. Приказан се случува во Македонија и во Австралија. Да сме живи и здрави, да се Господ напред. Се радвам дека ќе го направим на филмот колку што може поскоро. Значи, повторно ќе се видиме овде во Сидне и тука некаде и ќе го привршиме нашиот разговор. А за на крај, каква порака ќе испратите на македонците од диаспората? Понатака, каква порака ќе им пренесете на македонците во Македонија, а каква на северно македонците?
би сакал наистина да, да, ако може да престане се делиме, тоа е многу важно, ако е воопшто можно, наистина би сакал тоа да го направиме, а би сакал да испратам една многу јасна порака на сите македонци кај да се да бидат свои, да го живеат животот да живеат живот подобар денес од вчера, да живеат живот подобар утре од денес, затоа што ако живееме живот подобро за себе си, верувајте ми дека ќе живееме живот подобар за нашите поколени. Напоменавте дека не сакате да се делиме, ние тодише и не се делиме, тие самите се одделија од стадото, а оние овци кои што ќе се одделат од стадото, волкот ќе ги јаде. Да, само една реченица ќе ви кажам. Нека им е со среќа, нека прават што сакат, ние не можеме да застанеме луѓето да одат кон пропаста, затоа што ти не можеш во животот некому да му дадеш со сила. Со сила некому можеш само да му земеш, нели? Со сила ќе му влезеш дома, нели, ќе му безчестиш неблиските, ќе го плячкаш и ќе замениш. Со сила никој не дава. Така да нема да можеме ние да им дадеме со сила. Нека им е со среќа. Тоа што го прават, ќе има своја цена и ќе си ја платат цената. Ево, ви благодариме наискрено и што одвоивте време и покри тоа што знам дека веќе за скоро време и ќе започне прожектирањето на филмот. Имајте си убав помин овде во Австралија меѓу нас македонците и среќен пат и среќен повраток со новото ваше дело со вторенецот во македонската кинематографија. Ви благодарам да сте живи, здрави и вие и вашите слушатели. Ни причини задоволство учеството на режисерот господинот Бојаџи во Македонски корени. Му посакуваме многу успех и многу здравје. Тој одвои време да биде со нас и покрај неговите обраски вечерва со втората премиера во Сиднеј. Му благодариме секако и уште еднаш многу успех. Да се повториме ние почитувани филмот Ругање со Христос, најновото филмско остварување во македонската продукција, кое предизвика многу реакции таму дома во Македонија, главно од политичка природа, без притоа подлабоко да се навлезе во слоевите на приказната, која е базирана на односот помеѓу две генерации македонци со егејско потекло и индивидуалната потрага по собствениот идентитет. Според филмската структура, Ругање со Христос почнува и завршува со една точка. Генерациите се менуваат, но историјата се повторува. Филмското дејство е сместено во 2001 година и се одвива во Македонија, Грција и Франција, а тематиката во филмот за УЧК и албанците се чинело дека се представени како терористи. Бројките за не е лага. Филмот, така, велат дека Ругање со Христос е снимен со буџет од 290 000 евра, кој се уште не бил исплатен према тврдењата на режисерот. Филм со 60 актери и 650 статисти во три земји, со 6 недели снимање и 16 недели постпродукција. Филмот е во продукција на Orion Production и Кандела од Македонија, со продуцентско учество на ства од Словенија. Во филмо играат актери од Македонија, Грција, Франција, Албанија и Словенија. Во филмот има и техничка екипа од Бугарија, Хрватска, Словенија, Грција и Албанија. Актерите во филмот зборуваат на пет јазици и на македонски диалект, што се зборувал во северните делови на Грција. Насловот на филмот доаѓа од фреската Ругање со Христос, едно од ремек делата насликани од фрескописците Михаел и Евтихиј на почетокот на 14 век во црквата Свети Ѓорги во Старо Негоричани Кумановско. Наградата за иновативност што филмот Ругање со Христос ја доби веќе со светска премиера во Монтреал во најголема мера се должи на монтажата, иновацијата на филмот. Филмот раскажува 4 одделни приказни во фугатна структура, односно сцените неизменечно се повторуваат, некои од нив се движат наназад. Кои беа причините за обидите да се забрани проекцијата на филмот пред неговата премиера лани во Македонија? Една од причините беше што во филмот има сцени со
Ликови од униформи со ознаки на УЧК, кои киднапираат македонци. Тоа се сцени во кои се следи животот на ликот Лазар, во кој авторот на филмското сценарио има поинакво толкување и уверување од она што официјалната политика во 2001 година го затвори како прашање со подпишувањето на Охридскиот рамковен договор. Покрај сцените во киднапирањето и тортура во филмот, сепак има и диалог меѓу ликот Лазар и војник со ознаки УЧК, кој има антивоена и хуманистичка порака. Следна причина која ја предизвика реакцијата на институциите во Македонија е што филмот, иако снимен во 2017 година, се појави во подпишувањето на Преспанскиот договор помеѓу Македонија и Грција лани и многумина сметаа дека ќе биде нов така наречен иредентистички пакет во односите меѓу двете држави. Иако историјата ја пишуваат политичарите, слободата на уметничкото уредување и израз е неприкосновано човеково право кое не треба да биде ставено во стегите на цензурата. Иако во Ругање со Христос, режисерот Јани Бојаджи свесно отвори теми на идентитет и себе дефинирање на лични колективни трагедии, трага по предавниците и открива уверување што се спротиви на официјалната политика на државата. Сепак, неговото филмско остварување носи хуманистички пораки и индивидуална потрага по собствените корени и желбата да се биде свој на своето. Нешто што македонците со егејско потекло не успеа да го остварат во изминатите 70 години. Уште еднаш честитки и многу среќа до режисерот господинот Јани Бојаджи. Останете со нас почитувани, ви благодариме што сте тука и сте дел од емисијава на Македонски корени. Останете со Јони Бети се до 20 часот и уживајте сега.